Народот е дотепан од кризата. Дури 60 на 100, ни за добро, ни за лошо, немаат денар настрана. Ова е фрапантниот податок кој финансиските аналитичари го пласираа по повод Светскиот ден на штедењето. Дека нивната аналитика е реална, потврдуваат и граѓаните. Еве, не можеме основните намирници да си земеме, а не да штедиме. За кое време со 8009 да штедиме? Ме ние по десетини пензионери сме, толку по десетини пензија земеме. Што ќе штедиме? Прво да платиме сметките, струја, вода, телефони, малку тоа што остане за храна. Во ваква состојба се околу 35.000 работници во источниот регион, кои едвај врзуваат крај со крај, зашто нивните плати се помеѓу 150 и 200 евра. За разлика од нив, во двојно подобра состојба се административците. Нив во регионот ги има околу 15.000, а платите се следни. Наставниците се со просечна плата од околу 21.300 денари, лекарите 25.000, а вработените во локалната самоуправа се со плати од 24.000 денари. Ова значи дека нивната е еднаква на две работнички плати, па можност за тргање на некој денар настрана има. 30.000, они може да штедат, они по 30.000. Орган управата имаат поголеми плати, а ние со пензиите мали не можеме така да останеме. Оттука, работниците на Истокот, сакале или не, се банкарски клиенти, односно жртви. Некои со кредити, други со постојан минус на кредитните картички, што на крајот ги чини најмалку една плата годишно помалку.